Все, микрофон уделил, все. Он оставался директором для наших международных научных. Поэтому сегодня мы работаем на времени политической на Македонии. Время работы на ней сама сама. Борис Вопрошнавит, время работы на ней. Слава им повторимо на протомиците, время работы на ней на коалицията. За нивната важна историческа улога в овој момент. И да им повторимо нека не смеат да дозволат да се избере председател на Собранието, било кога ако не се откаже и не ја отхвали тиранската платформа и незината суштина. Председателот на Собранието, човекот кој го заменува председателот на Републиката во врховен командант во отсутство на председателот на Републиката, не смее да е човек кој не се откажал од документ изготвен на масата на премиер на соседна држава, доколку повеќе. Доколку повеќе, што тој документ ја става Македонија на траекторија до раздебитување, до губење на државата, онака како што ја имаме. И тој документ заговара промена на знамето на оваа земја, промена на химната, на државниот грб и е опит вовет во промена на името, кое што го представува нашиот непокор, нашиот дух. Сакаат да не скршат, нема да им дозволиме и повторуваме на овие луѓе тука, дека не смеат да дозволат, мора да останат со граѓаните кои се на улица. Никакво бирање на председател на Собранието, без тоа да е предупредството претворено. Овој народ, секој ден, чука на портите на совеста на овие луѓе. Тишина. Трета изборна единица. Илија Димовски, Емил Димитриев, Сладжана Митовска, Трајчо Димков, Стоан Миланов, Магдалена Манаскова, Зекир Рамчилович, Никола Мицевски, Благица Ласовска, Емилија Александрова, Иван Иванов. Разбуди ги! Втора изборна единица, Никола Тодоров, Трајко Веденовски, Жаклина Пешевска, Иван Стојковик, Амди Бајрам, Владен Калавиловик, Зоран Георгиевски, Јохан Дарчуловски, Веста Дамчевска Елиевска. Прва изборна единица, Никола Поповски, Елизабета Канчевска Милевска, Борис Мејковски, Драган Данев, Даниела Рангелова, Љупчо Димовски, Крсто Јовановски, Чедомир Сазновски. Шеста изборна единица, Владко Ѓорчев, Јусуф Хасани, Дафина Јовановска Стојановска, Горан Манојовски. Изборна единица 5, Антонио Милошевски, Зоран Илиевски, Лилјана Затуровска, Лјубен Армелгов, Благоја Деспотовски, Нова Исмајловска Старова, Крсто Муковски, Сашо Василевски, Лилјана Кузмановска. Четврта изборна единица, Никола Гројовски, Ванко Варманча, Ана Рашковска, Панчо Минов, Весна Пемова, Васил Пишев, Нада Ципушева, Димитар Стебананджија, Драган Цуклев, Павлинча Честојнова. Апелираме, овој народ чука на портите на вашата совест. Okay.